Уште само седум слободни кревети има во Штипската модуларна болница за пациенти со компликации од ковид-19. Останатите 43 кревети веќе се пополнети, а 17 од хоспитализираните се со примени една, а некои со две дози вакцини. Дури 33 пациенти кои се на болничко лекување се на кислородна поддршка, а еден пациент од Кочани на возраст од 79 години почина. Информираат од болницата. Бројот на амбулантски прегледи, односно на пациенти кои имаат корона, но засега немаат потреба од хоспитализација, се искачи на 64. Расте бројот на ковид позитивни и во Кочани. Околу 120 позитивни пациенти имаме у Кочани, со полесна клиничка слика. Кај нас и ни уште немаме ни еден хоспитализиран позитивен пациент од ковид-19. Во секој момент е подготвена за евентуален хоспитализација на пациенти. За едно деноноќие, бројот на активни случаи во регионот се зголеми за 21 и сега изнесува 530.